Ај види дали врне. И јас сум на диета. Да. Тоа е таа Германија. Never. Рак? Ја не сакам рак. Ајде, оди. Леа, Леа. Ај, октопод пробај. Ај пробај. Само пробај. Не. Добро, не мора. Е, ама ни на крај памет дека крокодил ќе јадам баш сеа. Шансата мораше да се искористи, затоа ставив повеќе од неколку парчиња. Посебно. Да. Месо од крокодил, значи. Аха, значи крокодил. А, трчане или лежене? Аха. Испливане. Ти проба ли? Да. Не ми се свиѓа. Многу убаво. Меко. Меко. Меко, соленко, така. А солено, Ама нема, уопште не мириса на риба. Така? Уопште не мириса на риба. Уопште не мириса на риба. И е, нема многу јак вкус. Да. Нема јак вкус, да. Нешто вкус ми има како на ослик риба. Да, ама ослик ми има aftertaste како да горчи малку. Како на риба повеќе, ова нема вкус на риба нешто. Да. Многу убаво. Дури ни лимон нема потреба да му се става. Да, ништо, ништо, ни сол. Ни сол. Сега идеме у некој мол. Брат ми ме носи. Може да сум била. Нема? Не. Во центар ќе одиме. Кај сите туристи што одат. Кај Лоренцкирхе, таа катедрала. Таа нешто има. Е, па сум била таму многу пати. Ама окей, мора негде да го поминеме денот. Да. Среќа барем не врне. Тоа е добро. Тоа е среќа во Германија. Прееска растураше, сериозно растураше. Баш изгубивме надеж. Ама добро е сега. Не врне барем. Овој кличка, мој маличка. Кличка, кај одиме? А со оваа кофа ќе одиме, тата? Кофата ќе ја понесеш? Да. Супер. И не требаше тука. Нема врска, ќе се повозиме. Е, тука полукружно. А, за кај Лоренцкирхе? Ајде, побрзо. Аха, ова се демек плажите. А тука има и река. Чај да видиме. Шо има тука? Ова, мокро е уште дека врнеше. Ете ја реката. И ова овде има уживанција наводно. Клеа. Океј. Тоа е нешто што може да се види у Нимбрг. Нешто друго посебно па и нема. Затоа боле сега си идеме негде на шопинг, на кафе и да си го поминеме така денот, искрено. Тоа е таа Германија. Never. Патки. Што прават? Они така спијат, изгледа. Не стојат. Само не пипај тука. Еј, види го. Види тука што има десно. Птица. Не, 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 не се пипај таму. Многу е прљаво. Да. А ова што е? Тоа е некое дрвце. Не, дали? Кај има птица? Еве ја. Тука десно во одлет. Тата, што е? Сврти се навака. Со некоја кеса. Да, кеса е, кеса е. Не кеса, нешто друго. Кеса е, Злато, кеса е. Ајде, одиме. Партија. Кај ќе одиме сега? На сладолед. И на тука шопинг. Да. Јас сакам да видам што има од гардеробче. Некој да се подновам. Добро. Купив претходно едно убаво црвено, розево црвено корално сако. И сега сакам нешто такво у тој стил. А тоа корал што е? Корал. Корал е измеѓу црвена и портокал и розева. Аха. Да. Значи нешто како мојава мајца и патики розеви. Да. Баш така. О, дое сонце, Боже. Иначе тука има овој кафиче нешто како таков лабав, искулиран за студенти. И само баби има. Едно по што се познати Германците е по добра чајна, добро месо, добро сувомесното, сланини, свинско месо, многу добро, секоја чест. Јас сум голем месар и тоа. Ја и Круме сме големи месари, нулта позитив група крвна. Можеме добра проценка да дадеме на месо. Што е ова? Oh, ich will Steaks. Hallo. Steak. Einmal drei Wecker. Was ist hier los? Ein Steak für Mit Zwiebeln? Земи го, само стави го тоа. Komm her, komm her und trau dich selber zu reden, Mensch. Was ist denn los? Ja, sehr bitte. Die Zwiebeln auch. Super, so wollen wir's haben. Willst du noch was zu trinken? Oh, nee, danke. Dankeschön. 6,50 und bei dir 4,50 und du? Was willst du? А, не, само семп има. Dankeschön. Entschuldigung. Hallo. Ja. Hast du Ketchup? Gleich hier? Auf dem Weg nach Berlin. Да седнем и да јадам. Добро. Чекај. Ово сендвичар. Ајде. А ја морам да го дојадам сладоледот, што да правам? Морам да ги гледам затоа што сум на диета. И јас сум на диета. Да. Ова е исклучок. Секој ден има по некој исклучок. Ајде направиме на здравје. Cheers! Chelsea Morning gibi. Ben Chelsea Morning ve artık prova yaptım. Aha. Bak böyle. Bu vücut Chelsea Morning mi? Spreyleri, evet. Böyle vücut spreyleri var. İstemiyorum, parfüm istiyorum. Ach so, buna benzer mi istiyorsun? Evet, buna benzer istiyorum. Var mı? Hayır. Hayır mı? Bu var. Bir de bunun Karma. Böyle festi var. Bak böylesi var. Yok yok, ben bu parfüm istiyorum ama benziyor. Dirty benziyor. Yok, Dirty çok ben. Добро, Миче. Лимонасти, а? Практики. Danke. Danke. Клецка, видиш што ти донесоа? Не, не икам, се бојам. Па за видео кажи барем дека сакаш. Изненади се божемски. Види, пиперчиња има. Шо е ова? Жити се. Океј. Rebellion. Уф. Ден 4, уште врне. Ова зима како ти помина со Еве ги аутфитите во Германија. Сега ќе идеме у Меркадо, пошто тука има TK Maxx или по англиски, амерички кажано TJ Maxx. Да видиме што има, што може да се најде. Nothing spec, како и секој мол. Може и до H&M да идеме. Shoe for you. Blume. Цвеќиња. Шо ви се? Лайк. Чекај да ги мириснам. О, му го мирисат. Пресладки. Еле, види ги овие. Овие. Боже. Ја прв пат гледам вакво нешто. Ја прв пат гледам. Како вештачко. Не, не. Да, да, како? Викам, како? Не. Како вештачко? Значи, не е како вештачко. Нема, све се живи. Добро. Ај, сега ќе изгасам камерата, ај, него TK Maxx. И да видиме што може да се најде, ако може да се најде нешто. Што очекувам јас. Океј, си го земав овој саат, доаѓаше со уште неколку нараквици од TK Maxx и оваа ташна. И внатре некои ствари заедно со Јулијана, нејзини некои, некои мои. А, и си земав едно за масирање крио, кое што ќе ви го покажам у следно видео. Сега идеме, излеговме, излагаме веќе од овој мол и идеме према Нимберг, зашто таму има уште некои работи кои што мора да ги поминеме. Germany rules. И турски ствари на секој ќош. Свашта нешто има. Е, само си? Сериозно се испробува ситуацијава, 100 пати се пребрешав. И бараме убави светки. Не, да видам? Многу е темно. Многу е темно, ова. Да, жолта е. Значи, идеме у Даглас. У Сефора нема некој избор. Од Даглас си се знае дека има. А зашто е затворен? Затворен е. Не е возможно. И што ќе правиме сега без Даглас? Кайзерштрасе, на друго место преместено. Кайзерштрасе. Еј. Geht's weiter? Кайзер. Го бараме. А, еве го кај е. Значи, од другата страна таму тука. Ај прво да јадеме бравурст. Добро, ќе јадеме прво, па после идеме до Росман и од тука фактички може до Бројнингер, Даглас и си одиме накај дом. Договорено. Сакаш ли Зара и H&M? Сакам, ама ако не. Fränkischen oder die Original Nürnberger. Значи, сакам најголемата, не знам како да. Kleine, не, не, не. Ти сакаш? Mit Sauerkraut. А, Nein, danke schön. Große für mich. Wie bitte? Große, große. Die großen, die hier, fränkische? Die hier? Yes. How much is that? 5. 5 Euro. Да, да, може. Da, da. Да, да, да. Mit Kraut? Kapusta? No. Zwiebel? Ja. Ja. Може кромидакис. Ist auch Zwiebel? Сакаш цибул? Ja, ein bisschen. Малечко женче, малечки тие. Превкусно. Мечка се жени. Фала Богу се подобри времето. Алва, човече. Времето се погоди, одлично. Може пробај турски алви. Колку толку да се сними барем како што треба. Овие се сливи турски. Да? Да, ги јадат они. Убави се? На секоја закуска, кисели се. Meine Mama dann auch? Да, како Истанбул, баш. Добро е, еве го најдовме на нова локација, поголемо Douglas. Ајде тука. А, ова исто е горе, нели? И си го купив консилерот на NARS, Ginger, finally. Еве ја оваа фамозната фонтана. Не знам колку е стара. Фенси шменси. Веруј. Ова, ја вакво сонце немам одамна видено. Чекај сега кај да го фатам. Позади гранки, а? Вау. Портокалаво е. Ова е масло за? Body oil. О, ама нежно мириса многу. На чистичко. Најс. А ова е антистрес eye gel. Што си презадоволна од него. Ова е антицелулитна крема. Многу убаво изгледа. Многу убаво изгледа. Многу убаво изгледа. Стварно. Ова е антицелулитна Ова е нешто што едва чекам да го пробам. Вау, види колку е moisturizing. Да видам, да пипнам. Да, о. Кремава? Антицелулитна? Да. Чекај сега да го отворам ова. Ова ќе ми ги реши сите маки наутро, кога ќе имам отоци после спиење, под очи. Само уште да го извадам. Ај, извади ми го, те молам. Некако тешко иде од страните. А еве ми ги овие, доаѓаа со саатот. Може само да пробам да видам дали. О, колку лади, човече. Да, бе, и тоа не е ни ладно, замисли да биде во фрижидер. Значи, еве ми го саатот, ми одговара на едно ланче што си го купив веќе од Анталија. И овие идат заедно, не верувам дека овие ќе ги носам. Ама овие можеби ќе си ги ставам некад. Ми одат заедно со оваа алка, која што ми е Сваровски. Искрено не го знам брендот на саатот, ама од TK Maxx е и сигурно е некоја убава марка, со оглед на тоа што е преубаво спакувана. На крајот од денот не е ни важно, нели, која е марката, битно е дека е сребрено златен со циркони, I like it. Уште го немам извадено тоа пластичното, за да можам да почне да работи. Цената му е солидна, а квалитетот е совршен. Додека не си земам некој поубав саат, овој ќе ми заврши работа. Ја. Да го видам, еве го овој инаку. Пишува Крио е, така? Place In the fridge. Cooling globe in the fridge 15 minutes before use. Да, и ова кога ќе се стави With a clean face and apply your favorite facial serums, oils or gels. Massage the face with the cooling globe for 3 to 5 minutes. Roll the cooling globe outward and upward on the face for best results. Значи се осеќа онака уште кулинг ефектот кога ќе stainless steel од челике и сакав да знам дали е крио. И ташната која што стварно ми направи кеф од Nine West, затоа што боите се оние кои што ги носам во последно време. Внатре е убава, баш е комфорна, има многу повеќе прегради, внатре има и дополнително, како се вика, новчаниче, преграда и може да се носи и со ова и без ова, секако и вака нормално. Yeah. I love it. Во Douglas имаше NARS, ама баш онаа нијанса која што јас сакав, Ginger, ја немаше, замислете, секој пат е така. И ни препорача во World, затоа што само NARS ја имаше во World и во Douglas. Си ја купив оваа консилер пудра од NARS, Ginger. Предобра, ги поминав сите, ги пробав и дефинитивно оваа е таа која што е најдобра. Може да се користи под очи, може на флеки или било што, многу е покривна и ја препорачувам сериозно многу. Сега ќе ја отворам. Бојата е врв. Темна е, не е многу светла, ама не сакам да имам бело под очите кога ќе ставам консилер и затоа ја одлучив оваа да ја земам. Многу време ми требаше да одлучам, ама дефинитивно е најдобра. Се нанесува со четка најдобра, затоа што сите ние имаме нокти и не можеме вака да бркаме у неа. Ама со четка многу добро се нанесува. Тоа е тоа сега за сега. Значи, 20 за 10 е и еве го времето надвор какво е. Уште е ден. У 10 ќе се стемни. Многу ти е голема змиурина. Може само вака да ме гледаш. А ќе видиме сега уште еднаш. Тато, ај не, ајде ќе видиме уште еднаш. Иде така? Ќе си отиде. Ќе си отиде. Не си отиде! Еднаш јас. Можеш ти. Види, уште сум мала. Ќе пораснеш, ќе пораснеш. Испасен. Види колку има. Ќе пораснеш ти, поголема од нив ќе бидеш, ќе видиш. За сега колкава си голема? Ама сега не сум голема. Е, како не си, види колку си долга. Онлайн си прво место? Да. Тато, ти си прво место, бе, Зонце, победи. А уживо е ова, така? Да. И тоа многу им бегаш, види. За 500 им бегаш. Леле, ќе. Доста ви е. Може пак? Не, не може. Ама јас сакам. Кажи на тета како праеше тато кога мама зборуваше. Како праеше со лицето, со очите? Може уште еден? Не. Удри. Ќе удри. Вау! Може да ги видам? Да. Ја тераме македонската во Германија, а? Ја тераме луксузната. Искочи од Македонија, ама Македонија не искочи од тебе. На четири, а? Па не на четири, на така, на неправилно. А овие како ќе ги правиш? Само така. Само така. Ова прави, како да се. Дајте да видам. О, excuse me. Excuse-moi. Каде се што ќе одиме? Со патики. Ама, дали со кола? Не, со нозе. Со нозе? Дај ми раче тука. Извини, скачам. Што сакаш? Што ќе купиме? А што сакаш да купиме сега? Кажи ми што сакаш да купиме. Играчка. И? И лубеница сладолед. А, лубеница сладолед. А ако е затворена бензинската, тогаш? Дома. И нема да плачеш. Што ќе направиш? Ќе седам. Ќе бидеш тажна малку или не? Не. Браво. Среќна ќе бидам. Среќна ќе бидеш дека не работи. Ќе си јадеш дома круша, тато ќе ти изече и јаболка. Не. Епа? Не сакам круша. А, знам што сакаш. Морков ќе ти дадам. Да, морков. Со шеќер. Со шеќер, не, јас сакам само морков. Само така? Да. Само морков. Епа тогаш ајде да не купуваме сладолед. Дадо, оди, дали ќе видиме затворен или отворен? Ќе да му ставам чичката да затвори, да му кажеш. Не, тато, не. А? Не искам. Ајде, добро. Ај малку оди како манекенка, како шмизла. Како, не како мене. Ја одам така моментално. Оди како шмизла. Нога пред нога. Ајде. Ај вака, цак, цак, како на fashion show. Па што да врнем? Не, почна не. Ај види дали врне. Тест дали врне. Ова е нешто што готивам. Значи, вакви ламби. А, да. Највеќе сакам на цел свет. Ова изгледа second hand shop. Vintage. Да. Вау. Ламбава. Би сакала да си ја земам за дома. Ама затворено е, зашто е недела, не работи ништо. Ма почна многу да врне. Идеме у спротивен правец од дома. Скрши ги наочи. Е, како ги скрши за 2 секунди? Чекај да видам. Лепо да се скрши, нели? Нема поправка. Како ги скрши? Вака, трак. Ово е ненормална работа, еј. Германија! Уху! Лепота. Лепота. Ајде да си поуживаме. Ајде, ми како. Што, не сме од шекер ние направени? Па нормално. Дома имаме сладолед, вика сега. Ја, имамо, стварно. Ајде си дома. Ајде тогаш дома. Оп, застани тука малку. Ајде малку да одмориме тука. Тете! Ајде, ајде, ајде да одиме за некој настиг. Оу, абе чекај, значи, нели мислиш дека треба да почекаме? Не време. Не. Нели мислиш дека ќе треба да почекаме да помине времево? Само да. Чуваш? Колку сме мокри. Гледај. Да види, и многу си мокра. Петра најмногу мокра. Ама ова е шушкавец, ја што го имам земено. А вие памучно. Пак си доби тоа што сака. Ајде. Вака си, од тука фати го и силно извлечи го. Браво! Уху! Ајде, во. А како Турците. Да. Значи, временцево не нас служи баш. Затоа ќе го завршиме ово видео баш вака. Имате? И така, лајк, сабскрајб за моето прво видео, ако сакате вакви видеа од сега понатака. Ајде да ме поддржите сите, колку ме следите со години. Ајде баш да видиме.